Објавувањето на нелегално стекнати прислушувани материјали од страна на председателот на Социјалдемократскиот сојуз Зоран Заев не е само уништување на угледот на земјата, туку и на политичкиот систем, вели пратеникот Александар Николовски, кој говореше во име на Европската народна партија пред парламентарното собрание на Советот на Европа, кое денес го усвои извештајот за заштита на така наречените известувачи како продолжение на резолуцијата за осуда на масовното прислушување усвоена во април. Николовски зборуваше за објавувањето на нелегално стекнатите материјали, повикувајќи се на писмената декларација за осуда на обидот за недемократско преземање на власта во Македонија, која ја подпишаа 49 пратеници од 21 земја. In the past months, Macedonia is facing big political crisis with the publishing of illegal wiretaping by the president of the Social Democrat Union, Mr. Zoran Zaev. In the past four years, all state heads, including the president, the prime minister, the president of the assembly, members of the government, members of the parliament, has been illegally wiretaped. These materials are published on press conferences out of the legal system. This is not only destroying the image of the country, but as well the democratic and the political system. Во декларацијата, подпишана од членовите на парламентарното собрание, се осудуваат заканите на лидерот на СДСМ кон премиерот Никола Груевски, инволвирањето на странски тајни служби и нелегалното прислушување на телефонските разговори на највисоките политички представници на Македонија и во која се наведува дека само политичките аргументи и програми поддржани од страна на граѓаните се демократскиот начин да се добијат избори и се бара слободен и независен судски процес согласно највисоките европски стандарди и транспарентна процедура. Николовски во говорот зборуваше за важноста на така наречените известувачи и последиците од масовното прислушување. Претеникот истакна дека известувачите се многу важни за промовирањето на доброто владење, приватноста, слободата на говорот и борбата против корупцијата. You will agree that corruption also undermines the values of democracy, jeopardizes the sustainable development and the rule of law. The institutional fight is impossible to be implemented without the regulation and protection of the institution of the whistleblowers. However, the protection of persons who report irregularities is a very complex issue and it requires a multidisciplinary approach. Николовски нагласи дека Македонија усвои неколку мерки за подобрување на заштитата на известувачите и дека се предложени измени на Законот за спречување на корупција за да се воведе институционална заштита на известувачите. За масовното прислушување Николовски вели дека ги загрозува основните човекови права и дека нивната повреда без соодветна судска контрола го загрозуваат владењето на правото. Николовски вели злоупотребата на работата на тајните служби и нелегалното прислушување се огромна закана за современите демократии.